Владата во соработка со UNDP ќе додели неповратна финансиска помош од 3000 евра за 500 нови приватни бизниси. Во Агенцијата за вработување се вршат последните проверки на апликациите за искористување на грантовите за отпочнување на собствен бизнис и во следните десетина дена се очекува објава на финалната листа на резултати и подпишување на договорите. Лицата кои ќе бидат добитници на овие средства веќе ја помина обуката за изготвување на бизнис плановите, преку која дополнително беа обучени за сите аспекти од дооформување на нивната бизнис идеја, нејзина реализација и развој и дефинирање на бројот на лица кои дополнително би се вработиле. Ние очекуваме овој тренд на позитивни ефекти да продолжи понатаму со огласите кои што се реализирани оваа година, може да информираме дека во наредните неколку денови Агенцијата за вработување ќе објави финалната листа на добитници на средства кои што се неповратни во висина од 3000 евра за лицата кои што конкурира на огласот кој што беше реализиран на почетокот на годината, а веднаш потоа во текот на следната недела ќе се пристапи кон подпишување на договорите, пошто овие лица ќе можат да започнат со операционализација на нивните бизнис планови. Финансиската поддршка која ќе добијат избраните лица се однесува на поддршка во форма на обука за предприемништво и водење бизнис од 16.600 денари и финансиска и советодавна поддршка за набавка на опрема во висина од 185.000 денари или вкупно 201.600 денари. Исто така, во тек и постапката за започнување на вториот повик за доделување на неповратна помош од 3000 евра за започнување на бизнис и самовработување, кој беше објавен во вториот квартал од 2016.